колега Коцич, гледам дека ги извртувате и фактите, и бројките. Јас сум апсолутно да се пружи шанса на сите. Зошто тогаш да не се отвори здравствената мрежа и да се задржат сите лекари кои имаат интерес и сакаат да работат во Република Македонија да останат? Зошто да не го направиме и тоа? Нема деве да биде тема. Кога веќе велите дека сакате да ја заштитите, се борите против монополизацијата, зошто да не отвориме и здравствената мрежа, тогаш да останат сите лекари? Кој има интерес, кој сака да работи, нека повели да работи во државата, но вие тоа не му го возможувате. После 6 години сега пробувате со нешто делумно, да, во рете, немаме ништо против овие законски измени, ги поддржуваме, но ставаме и амандман кој мислиме дека е добар и мислиме дека треба да го поддржите. Околу интересот, доколку СДСМ и коалицијата и ДУИ сметаа дека здравството е важен фактор, важна гранка во државата, што не гледам дека го сметаат со она што го во изминатите години присуствувањето на владата го користите како монета за подкусурување, а не нешто што треба примарно и значајно да биде. Вие, еве, како членови на Комисијата за здравство, кажете ми колку пати во овие 2 години сте биле почестени од присуство на министер за здравство или колку закони, предлог закони стасале до нас како комисија тука од Министерството за здравство. Присуствувањето на владата ја користите како монета за подкусурување Министерството за здравство. Му го давате на некои коалициони партнери што треба да ви пополнат за мнозинството, да имате 61-62 алтернатива, па алијанса, и сето тоа наменување на година на 2. И нема 2 години, ниту министерот од алтернатива, Беким Сали, ниту сегашниот, дошле тука во собранието, ниту пратиле некаков било каков закон, нешто не сработиле. И сега ќе ми зборувате вие дека сте заинтересирани за состојбите во здравството. Па еве докај сме стасани од таквиот интерес и од толку работење на министрите кои вие ги гласате и вие ги поддржувате. 2 години, почитувани колеги, да не цапни министер за здравство во собрание, во комисија за здравство. Па не можам тоа никако да го прифатам, па уште овдека да ми се зборува дека било во интерес на подобрување на здравството или слично. Јас го ценам, ова е на ваша иницијатива и овие измени на Законов за здравствена заштита, што сега ги поднесувате, е на вас, колеги, бидејќи вас ви е срам дека ништо вашите министри не сработиле 2 години. И јас го ценам ова што вие како пратеници сте ветиле нешто пред електоратот и да сакате да излезите во пресред. Но 2 години министрите кои ги поддржувате да не сработат ниту еден закон да предложат, да не сработат ништо. Прва изјава на новиот министер да биде дека ќе го средел паркингот на Клинички, а гледаме што се случува тука, што сме имале внатре во Клиничкиот центар, што ни се случувало. И што не е тајна, што и пратениците, и опозицијата комплетна предупредуваа за такви нешта. И новинарите, и сите. Но цело време се останувавте глуви. Се заташкуваа случаи и ова кога сакавме овие работи да се решат предходно, уште кога министер беше Венко Филипчи, наместо да се завршеа овие работи уште тогаш се сакавте да провните внатре во Законот за измена за здравствена заштита, не знам, блокиравме бидејќи сакавте да провните приватизација на итната помош и не знам таму Закон за трансплантација на органи. Значи, не е во ред да бидеме реални пред граѓаните. Вашето неработење, односно неработењето на министрите за здравство, кои вие ги гласате, вие ги носите во последниве години, а и претходно криминалното работење, доведе до ваква катастрофална состојба за здравството. Затоа прифатете ја помошта и предлозите кои најдобронамерно ги нудиме и да, уште еднаш ќе кажам дека овие предлог измени на Законот за здравствена заштита кои ги нудите, делумно ги решаваат проблемите и на пациентите и на лекарите. И ние ги прифаќаме. Но затоа
го нудиме нешто што и ние комуницираме и со лекари, и со пациенти, и затоа по нивно барање го нудиме овие амандмани, ова решение. Благодарам. Благодарам.